Анкетниот лист на новоизбраната председателка на судскиот совет Павлина Црвенковска ќе биде предмет на разгледување на антикорупцијска комисија. Ова за ТВ 21 го изјави председателката на комисијата Билјана Ивановска, која вели дека предметот го отвориле под допрен глас од медиумите. Точно во функција на утврдување на фактичката состојба, Државната комисија за спречување на корупција по допрен глас од медиумите отвори предмет за утврдување, односно проверка на имотната состојба на председателката на судскиот совет и на нејзините блиски лица согласно Законот за спречување корупција и судир на интереси. Тоа ќе значи дека во натамошниот период ние ќе ги побараме сите документи со кои што ќе утврдиме дали таа вистинито ги пријавила сите имоти што ги поседува таа и незиното семејство во анкетниот лист. Во анкетниот лист Црвенковска пријавила дека поседува стамбена површина од 20 метри квадратни, односно дел од стан кој го добила од наследство, во вредност од околу 20.000 евра. Како заеднички има со сопругот, има наведено дека поседува накет во вредност од околу 6.000 евра и уметнички предмети од околу 10.000 евра. На име на сопругот е наведено дека поседува глисер со вредност од околу 16.000 евра, кам приколка 12.000 евра и автомобил марка Матис со вредност од околу 1.100 евра. Но на овој анкетен лист ја нема ниту фирмата, ниту кредитот. Обработката на предметот подразбира проверка на сите видови имот, движен, недвижен, финансиска состојба на сметките, значи вкупниот, целосниот имот што треба да се прикаже, односно што е прикажан, ќе се провери дали е прикажан на точен и вистинит начин. Сме направиле службена белешка, што значила почеток на од процесот за проверка на имотната состојба, понатаму следува барање на соодветните документи и така натаму. Веднаш по незиниот избор, Сдруженијето Оштетени Штедачи обелоденија дека сопругот на Црвенковска, на име на неговата фирма Екопласт Рисайклинг, зел кредит од Евростандард Банка во висина од 1,6 милиони евра, но дека повеќе од две години не плакел рати. Таа тогаш веднаш се јави со реакција во која запраша зошто овој кредит се изнесува во јавно сега, кога, како што наведе, случајот со банката бил од пред една година. Антикорупцијска отвора предмет за новоизбраната председателка на судскиот совет Црвенковска само два дена по нејзиниот избор.